До 2 август собранието треба да го изгласа новиот ребаланс на буџет за да се заштедат пари. Ќе се кратат службените патувања, репрезентациите, промоции, рекламирања. На сметка нова, обезбедени се средства за минималната плата од 12.000 денари од 1 септември за 70.000 работници, решавање на 3.000 стечени работници, пари за поддршка на домашниот туризам, земјоделците. Предвидени се и 1 милијарда и 240 милиони денари во фондот за пензиско осигурување, но и пари за социјалните права на граѓаните. Во буџетот се предвидени изедначување на правата и обврските на домашните и странските инвеститори. Ќе ги поддржуваме домашните компании за нови работни места, но ќе ги привлекуваме и странските инвеститори, рече премиерот Заев. Со околу 135 милиони денари ќе се обезбеди поддршка на малите и средните предпријатија дополнително нова, како и за подршка на домашни гринфилд инвестиции. Тоа значи, штом ќе се донесе ребалансот на буџетот, условите кои што важат за странските компании, од истиот момент ќе важат и за домашните компании. Подршки во делот на ослободувањето на даноците, персоналниот или данокот на добивка, директно подршка во инфраструктурата, директна државна помош во зависност од скупниот број на работни места, како и во зависност на користењето на суровините од домашно потекло. За оваа мерка, Ангел Димитров од Комората на работодавачи вели дека треба државата да го прави тоа, но само онолку колку што има пари. Не значи тоа дека мора да се копираат мерките со кои се субвенцинираат странците во технолошките индустријски развојни зони, да исти мерки се применуваат и за нашите инвеститори. Но постојат и други мерки со кои ќе се помогне на нашето стопанство. Да речеме државата да финансира одреден настап на странските саеми за нашите производители, за да ги промовира таму на саемите, државата да ги помогне околу инфраструктурата. Во овакви услови, која државата веќе мора многу да извојува за плаќање на каматите по странските долгови, по странските кредити, исто така треба да ги враќа одредени рати кои пристигнуваат за плаќање, сега мора министерството за финансии да направи добра на еден начин одлука за приоритети. Со ребалансот на буџетот предвидени се и 500 милиони денари за поддршка во привлекување донации од типа програмата на Европската унија предвидени за нашата земја. Според Заев, буџетот е прилагоден така што приходите се сведени на реалните очекувања, односно се ревидирани за 1,5% надолу, а буџетскиот дефицит не е зголемен, односно е проектиран на 2,9% од БДП. Скриениот долг кон домашното стопанство е 400 милиони евра. Очекувам оваа бројка да расте, рече премиерот на новинарско прашање. Заев најави дека владата ќе продолжи со изградба на веќе започнатите проекти, како автопати, училишта, сали. За сега не е предвидена евроврзница, рече премиерот.